Денес сме во рамки на полициско одделение кое што е на територија на општина Сарај. И како што и најавивме, освен што започнавме со управни служби во рамки на општина Јагуновце, општина Липково, еве денеска и во рамки на општина Сарај започнуваме со спроведување на целокупната акција која што ни е насочена кон доближување на услугите на Министерството за внатрешни работи до граѓаните, реално да можат навистина граѓаните и на општина Сарај да си пристапат во рамки на својата општина, да не треба да патуваат до пунктовите кои што ги имаме во рамки на градот Скопје, поедноставно, побрзо да може да се отпочне со целокупниот процес на издавање на лични документи. Значи овде имаме една базна станица која што ја ставиме во функција заедно со вработени во рамки на Министерството за внатрешни работи. Граѓаните ќе можат да си го остварат своето право да се стекнат со личен документ и да отпочнат со постапката и да го подигнат личниот документ во рамки на полициското одделение во општина Сарај. Продолжуваме тековно со реализирање на сите оние проекти кои што сме ги зацртале во и по предизборниот период, но и во рамки на сето на кое што е активност во Министерството за внатрешни работи. Така да се надевам дека граѓаните на општина Сарај ќе бидат позадоволни во делот на остварување на сите оние права кои што се поврзани со Министерството за внатрешни работи. Исто така во однос на општина Сарај, во однос на ова полициско одделение, сакам да најавам дека во рамки на идниот закон за внатрешни работи и закон за полиција кои што треба да следат како измени на истиот, разгледуваме и сме во насока да ова полициско одделение премине во полициска станица со тоа што ќе се зголеми бројот на вработени лица во рамки на Министерството за внатрешни работи во делот на идната полициска станица Сарај и ќе се зголеми исто така и безбедноста во целокупната општина Сарај со тоа што нели ќе имаме поголем број на полициски службеници кои што ќе можат да постапуваат во рамки на сеона кој што е надлежност на Министерството за внатрешни работи. Благодарам.